Haide, da.
Tranchimonde. Il date de son Panek sou poduj, kde chcete buria, na vozdruno, na zastup.
Не потреба со мете за држина, доќе не се се. Ова чарава, да не се те за држина. Ој морате дел по морате дел, да не се те за држина. Те бешали джок, шарбо и пари морате дел. Ој морате дел по пасе. Јас сте дебе, наве се ваме шишна да рам, јас сте. Па, дезири па сајде, наве. Али, добро, ке си бе, шабе. Да е кола, не разположи мој, чај, да е, да е, да е, кава, ајде, кава. А чај, тоа што е, баш во састе, ке чим ке? Да. Тоа е што е, бати че? Та че, ова е бе мало, да? На латинја, ова не е. Ке чум? Я тебе страх, Студия.
Studio Roma Ivica 4K Leskovac. Studio Roma Ivica 4K Leskovac. Parno, era da vaide, te mama, ro, ro, ro.
Da, bine. Ai
Lasă-l, Diego, de pe lângă.
Ha, amuri
Hai, ce mușe!